Директоре, на кој начин ја регулирате примарната здравствена заштита во руралните рископланински подрачја во Струмишкиот регион? Руралните подрачја ги покриваме со рурален доктор, категорија рурален доктор, кој имаме програма, значи, за од понеделник до петок во места каде што нема амбуланти или има напуштени амбуланти, тие се неколку низ во територијата на стара општина Струмица, ги оди тим, сестра, доктор, возач, комплетно опремени, во зависност од потребите, значи може да направи ЕКГ, може да аплицира терапија парентерална, да препорача орална терапија, значи комплет. Секој пациент кој не може од разни причини да дојде до својот матичен доктор е покриен со овој рурален доктор во неговото место. Сакате да кажете дека здравен дом испраќа медицински персонал, односно комплетна екипа која што нуди здравствени услуги од примарната здравствена заштита во руралните средини. Континуирано ли тоа секоја недела и има ли утврден распоред? Има распоред. Значи точно се знае понеделник пример во 9:30 кај ќе бидат и така натаму, значи тие се неколку места кои ги покриваме така поистурени, као Рич, као Тарвош и така натаму, значи од целата област тука по далечните места. Да. Кои услуги најчесто се дават во такви ситуации? Значи како што спомнав, во зависност од значи кога ќе дојде пациент, докторот одредува што може да му даде, има можност да му даде се од тоа што може и тука да се даде. Значи и ампуларна терапија, инекции, и рецепт за таблетарна терапија, значи орална терапија, препорака до специјалист преку интернет, имаме компјутер поврзан со интернет да го пријави и во мој термин, значи на лице место таму. Се што е, значи на примарно ниво може да се носи со нас. Исклучиво само за осигуреници кои што се на фондот или може ли да се може било кој пациент, ако нема осигуреница проверена или ќе му се даде терапија, но се наплаќа веројатно приватно. Немам случај чуено дека некој наплатил до сега. Докторе и директоре, имаше и еден проект кај што се даваше можност на младите лекари, односно лекари, да бидат на сметка на државата, односно доктор во таквите средини кои што да бидат независно од бројот на пациентите. Так. Има ли распишено вакви области? Имаше... Има ли интерес? Така, имаше, кога ќе се прогласи некоја амбуланта како рурална и оди по други параметри на исплакење, независно од бројот на запишени значи осигуреници на фондот, се оди со плаќање посебно и тие рурални амбуланти, кај нас една е во последно време таква, тоа е во Ново Кунјарево и е покриена со доктор кој се пријави на оглас и ја доби амбулант. Потегот Раборци, Рич, Попчево, има ли шанси таму да се отвори рурална амбулант? Ние одиме во Рич, значи секоја среда, точно одредено време, имаме во план и одиме, секој, значи таму го покриваме ова со наш доктор, како амбуланта за... тоа фондот ги одредува кој, министерство, кои се тие каде треба да се објави оглас за распишување на ваков приватно или доктор да работи. За сега, кај што нема интерес, ние ги покриваме од нашата институција. Колку пак лекарите имат интерес да работат во руралните подрачи? Па се, колку што ја знам, а не е мој делокруг, но колку што знам, немаат баш некој интерес. Зборувам за завршени лекари? Да, за да земат амбуланта рурална. За нив зборувам. В здравен дом која праќа одат, мислам, не спорно, но за тие нема некој интерес посебен. Сите сака да бидат во урбана. Сите сака да бидат во урбана, да одат на специализација, шо можат побрзо. Така. Да, но сепак граѓаните не се остават без примарна здравствена. Заради тоа и ние го вклучивме овој дел. Со рурален доктор.